Вкупно 21 екипа, од кои 15 во машка и шест во женска конкуренција, се пријавени и ќе настапат во пингпонгарското првенство на Македонија за оваа сезона. Со ова околу 70 млади јуниори и јуниорки ќе имаат можност конечно да се натпреваруваат, да се развиваат, да се надградуваат и за некоја година да конкурираат рамноправно со своите врсници во околните земји, како и на европскиот континент воопшто. Пингпонгарската федерација на Македонија ги подели екипите во два региони, кои ќе се натпреваруваат во различни временски термини со цел запазување на препораките околу пандемијата и коронавирусот, така да и сите натпревари ќе се играат без присуство на публика. Ваков тип на натпреварување се организира за прв пат и на 24 октомври ќе се одиграат квалификациските натпревари, додека пак на 1 ноември ќе се одиграат финалните натпревари. Јуниорската екипа на Шампион ФА од Штип се наоѓа во групата со екипите на Зегин, Винспин и Крива Паланка.